Амбасадорот на Јапонија во Македонија, Хиронори Савада, денеска престојуваше во официјална посета на општина Кочани, при што го посети гинеколошкото одделение при јавната здравствена установа Општа болница со проширена дејност. Целта на оваа посета беше официјално примопредавање на ехоапарат и ЦТГ фетален монитор, наменет за гинеколошкото одделение во Кочанската болница, кој што е обезбеден преку проектот во рамките на GGP програмата на Амбасадата на Македонија. Голема чест ми е што сум повторно во Кочани по повод затворањето на грант во рамките на јапонската програма GGP за општата болница во Кочани, каде Јапонија донираше еден ехоапарат од брендот Canon и еден фетален монитор на одделот за гинекологија. Драго ми е дека овие апарати донесоа поквалитетни здравствени услови и безбедност за жените, идните мајки во Кочани, но и во целиот источен регион при следењето на нивната бременост. Јапонскиот народ е среќен и горд што му помага на македонскиот народ да има подобри здравствени услови. Тоа го правиме во рамки на јапонската програма GGP за мали грантови за основни потреби и човекова безбедност, што е еден од столбовите на нашата соработка со Северна Македонија. Градоначалникот на општина Кочани Љупче Папазов се заблагодари за донацијата на ехоапаратот во името на граѓаните на Кочани. Ме радува тоа што народот на Јапонија даруваше дел од сопствениот буџет за потребите на нашата болница, за нашиот град, во корист на пациентите од Кочани, но и пошироко во регионот за сите што имаат потреба од оваа медицинска поддршка. Договорот за грантот со кој Кочанската здравствена установа доби современа опрема за гинеколошкото одделение во вредност од околу 47.000 евра е трет грант договор потпишан во Кочани во рамките на GGP програмата. Во оваа прилика, од мое име и од името на сите граѓани на општина Кочани, искажувам голема благодарност за целата досегашна поддршка и соработка и се надевам дека соработката ќе продолжи и во иднина. Директорот на Кочанската болница, доктор Александар Серафимов, истакна дека со овој апарат дополнително се подобруваат условите за функционирање на гинеколошкото одделение при болницата. I would like to thank you for commitment. Со јапонската донација на гинеколошкото одделение направивме околу 6870 гинеколошки прегледи со ехоапаратот и 2340 ЦТГ мониторирања на состојбата на плодот преку регистрација на срцевиот ритам. Made about 6000. Тој додаде дека досега со јапонската донација на гинеколошкото одделение се направени околу 6870 гинеколошки прегледи со ехоапаратот и 2340 ЦТГ мониторирања на состојбата на плодот преку регистрација на срцевиот ритам. Новиот ехоапарат и монитор во Кочанската болница се во вредност од 47.863 евра. Јапонската амбасада досега има помогнато со над 8,5 милиони евра преку 171 GGP проект за мали грантови за човекова безбедност, со која во целата држава се финансираат проекти за реновирање и обезбедување опрема за училиштата и здравствените установи.